Статистички најмногу се гради во Кочани, Скопје и Гостивар. Со 16 одобренија за градба во ноември, 12 за објекти што ги градат физичките лица и 4 деловните субјекти. Кочани во општините во кои најмногу се гради не само во источниот регион, туку и во државата. Далеку пред Штип со 6 издадени одобренија, Виница со 2, Чешиново Облешево со 1 и Зрновци со ниту едно одобрение за градба. Општините во земјава во ноември минатата година издале 182 одобренија за градење со вредност на предвидените објекти од 1.958 милиони 89 илјади денари. Предвидена е изградба на 414 станови со вкупна корисна површина од 37.878 метри квадратни. Најголем број одобренија се издадени во Скопскиот регион 48, следи Полошкиот со 44 и Источниот со 30 издадени одобренија за градење. Откупниот број на издадени одобренија за градење 160 или 87,9% се наменети за објекти од високо градба, 6 или 3,3% за објекти од ниско градба и 16 или 8,8% за објекти за реконструкција. На 154 или 84,6% како инвеститори се јавуваат физички лица, а на 28 објекти, односно 15,4% инвеститори се деловни субјекти.